Председателе, добро дојдовте во Дневникот. Добро вечер и поздрав до вашите гледачи. Председателе, ве јавидовме денешната ситуација на граничната, меѓутоа токму ова бегалска и мигрантска криза беше во фокусот на сите оние средби од вашата набиена агенда изминативе десетина дена. Во Загреб, во Брисел, во Париз, околу бегалската криза. Вчера имавте и средба на маргините на климатскиот самит во Париз со канцеларката Меркел. Рековте дека отворено разговаравте со канцеларката Меркел за сите прашања поврзани со оваа бегалска криза. Што ви изјави вас Меркел и може ли да очекува Македонија помош? На вистина имавме отворен разговор со канцеларката Меркел, на некој начин продолжи она што го разговаравме пред речиси месец дена во Брисел, сака да ги знае новите состојби какви се на границата, како се справуваме со овој предизвик, како ја вршиме селекцијата меѓу економските мигранти и бегалците и што е актуелно во моментот на границата. Имаше можност од моја страна да ги слушне оние информации што ги имам ја од надлежните институции од Македонија, дека се зголемува бројот на мигранти кои доаѓаат од Африка и од Азија. Имаме денови кога имаме над 1000 мигранти, замислете, од Мароко, од Бангладеш, од Иран. Тоа беше новина, бидејќи тие ги имат информациите за тоа што влегува во коридорот и кој пристигнува на крајните дестинации, кој е една од земјите на крајна дестинација и Германија. Укажа на тоа дека Македонија мора да има поддршка не само од земјите кои се на линијата на коридорот, туку и сите членки на Унијата. Затоа и ние баравме пред се опрема за да можеме да вршиме регистрација на сите бегалци кои влегуваат на наша територија и да имаме контрола на границата. За жал, таа помош се уште не е добиена. Нешто конкретно во блиски дни на околу? Ние, нашите институции доставија спецификација која опрема ни е необходна, бидејќи станува збор за земање на биометриски податоци на основа на кој може да се споредуваат кои лица поминале и како тие се движат. Затоа што беше навистина загрижувачка информацијата која беше дадена од француското обвинителство дека двајца од учесниците во терористичкиот акт во Париз поминале ни за нашите територии. Господин Иванов, неколку пати вие потенцирате дека независно од спорот земјата што го имаме со Грција, неопходно е да има соработка меѓу институциите кога се работи за овој проблем со бегалците. Вчера имавте средба и со премиерот Ципрас. Конкретно, дали има некакви поместувања во однос на таа позиција? Апсолутно дека е необходна соработката без разлика на отвореното прашање што го имаме. Се чувствува желба за комуникација и постои веќе некоја подобрување на комуникацијата, меѓутоа резултати се уште нема. И затоа ние инсистиравме во документот кој беше изјава на лидерите во Брисел да постои токму таа заедничка заложба на двете полиции од двете страни на границата, институциите од двете држави да соработуваат и заеднички да излезат во пресрет на овој предизвик, но за жал сите наши предлози избришани од и не беа внесени во изјавата на лидерите. И остана само она политичко ниво дека мора да се јакнат мерките за доверба. И затоа разговарав и вчера со премиерот Ципрас. Постои позитивна клима, меѓутоа веројатно треба време за да се стекне доверба, затоа што тоа не е случај само Македонија и Грција. Имаме состави кога членките на самат Европска унија не соработуваат од аспект на развојна на безбедност информации. Со господинот Ципрас беше најавено дека разговаравте и околу градењето на мерките на доверба. Во тој контекст, поменавте ли, има ли некакви поместувања во однос на спорот што имаме со Грција, кој што ги блокира нашите интеграции? Мора да се има предвид дека првпат во Грција имаме една генерација на политичари кои не се оптоварени со предрасуди и стереотипи од минатото. И затоа е полесна комуникацијата, полесно може да се разговара отворено, искрено за она што е ние необходно. Иако прашањето за името се уште останува отворено затоа што тоа се води во Обединетите нации, имаме една нова реалност која мора да придонесе нашите институции со институциите од Грција да соработуваат. Сател Иванов, на министрите на Министерскиот совет на НАТО веќе ја упатија поканата до Црна Гора за членство во НАТО. Вие минатата недела имавте средба и со господинот Столтенберг и таму ја пренесовте пораката дека Македонија поради овие безбедносни ризици час поскоро треба да добие поканата за НАТО. Што во овој контекст апропо ова покана на Црна Гора можеме ние да очекуваме за НАТО? Ние се радуваме на секоја земја што влегува во НАТО затоа што со тоа се зголемува и безбедноста на целиот регион. Меѓутоа, односот кон Македонија на вистина
не можам да искажам збор кој ќе го опише, кој е навистина за осуда. Затоа што ова е прашам затоа што минатата недела на конференцијата во Загреб на брдо процесот и американскиот претседател Бајден и Доналд Туск има декларативна порака дека целиот овој регион мора да се интегрира во Европа за да биде стабилна Европа. Апсолутно, особено со подпретседател Бајден зборевме со многу факти и аргументи зошто Македонија треба да го добие тоа што и припаѓа. Бидејќи ние замислете, почнуваме со 17-тиот акционен план за членство, 16 ги завршивме успешно, тоа као 16 пати да дипломират и 16 пати во градинка да ве враќат. Таква е состојбата со НАТО интеграциите на Македонија. Нивен изговор е дека има политичка одлука на самит и дека на самит мора да се реши состојбата и токму ради тоа на министерска конференција Варшава сега ја чекаме, меѓутоа на министерски состанок е поканата за Црна Гора, за да се избегне на самит да се отвори прашањето, затоа што ќе мора да дадат одговор зошто Македонија не е поканета. Имаме до Варшава време, сепак останува изборите кои ќе се одвиваат напролет да бидат успешни и тие да некој начин да ја отворат вратата и за во НАТО. Меѓутоа, нашата јавност мора да знае дека состојбата со мигрантите и ангажирањето на нашите полициски, армиски сили на границата ги троши нашите ресурси кои треба да бидат посветени сега на другите закани кои ги има во сите земји. Гледате за состојбата каква е со повратниците од боиштата од Сирија, а ние кој земја имаме 110 во моментов наши граѓани кои се во Сирија, 69 се вратени, значи меѓу нас има 69 повратници, а 25 веќе се убиени. Но полицијата наместо да ги користи ресурсите за следење и за превенирање за можни непосакувани акти од такви лица, нашите сите ресурси се на границите да се справуваат со мигрантската и бегалската криза. Ги споменавте изборите како еден импулс и како политичкиот диалог, реформите што ги бара Брисел ќе бидат клучни за приближувањето кон Европската унија. Шефицата на за надворешна политика на Европската унија минатата недела порача дека доколку сите овие три работи успешно се спроведат, Македонија по изборите во април ќе биде наградена. Очекувате ли дека партиите ќе успеат да го спроведат сето она за што се договорили, што од нас се очекува? Како... Прво, каква е таа награда за нешто што ви припаѓа? Ќе била награда кога 2009-та сме добиле нешто. А ние веќе по седми пат ни се одвага тоа што ни припаѓа, а што другите го добиле иако не ги исполнувале сите услови што ние сега ги исполнуваме. Така што Македонија мора да го добие, затоа што ја веќе изјавив неколку пати. Ако повторно се одложи добивањето на датум за почеток на преговорите, ќе се соочуваме повторно и повторно со вакви политички кризи кои се резултат и последица на блокадите. Блокадите сега ни создаваат основа за нови блокади, бидејќи се јавуваат и други прашања кои се на агендата кои мора да ги исполнуваме. Очекувате дека партиите ќе го исполнат договореното? Тоа што е договорено мора да се реализира. Очекувам и повисока свес од сите политички актери, навистина одговорно однесување, како што и одговорно сите се однесуваат во со бегалската криза. Мора да се истакне дека и армијата, и полицијата, и Центр за управување со кризи, и хуманитарни организации, и Црвениот крз, и новите министри кои сега се во институциите се однесуваат одговорно затоа што станува збор за државен интерес. Како се однесуваме и свеста за оваа закана што постои од мигрантите и бегалците, ја имаме како општество, држава, институции, така треба се однесуваме и кон следните избори. Ни останува само прашањето за крај, многу наксо претседателе, со оглед на времето, како ја оценувате во моментов ситуацијата во Македонија, стабилноста, безбедносната состојба? На основа на инцидентите што ги имаме, состојбата на границата, можеме да кажеме на состојба на висок ризик. Бидејќи станува збор за насилни акти врз полицијата и армијата. Состојбата во државата, ги кажав, ги трошиме ресурсите за справување со бегалците, а полицијата не може со цел капацитет да се посвети на закани што има на секаде во Европа со враќањето на борците кои се на боиштата. Затоа што многу лица одат како екстремисти во Сирија и Ирак, ако се враќат како терористи. Видовме осумина што прават во Париз. И сега наместо нашата полиција, нашите служби да се ангажирани за превенирање на сето она што може да не стане како и секоја земја во Европа, ние се трошиме токму на ова. И затоа денес на средбата со генералниот секретар на ОПСЕ повторно го отворив прашањето за програмите кои ги има ОПСЕ за дерадикализација, за да не можат повеќе млади луѓе од Македонија да одат на боиштата, а тие кои се веќе
веќе вратени, да можеме кон нив да имаме контрарадикализација. Секако координирана помош и од страна. Апсолутно, тука ОПСЕ и тоа е и улогата на ОПСЕ како организација да ни помогне, но тука е и прашањето со исламската заедница која мора повеќе сметка да води за сите овие случувања и затоа имав неодамна и разговор со припадниците од исламската заедница и со Рейсот и тие се навистина во една многу деликатна состојба и ќе треба разбирање и поддршка од другите институции на исламската заедница во Македонија.